Социјалдемократскиот сојуз на Македонија на конгрес денеска ги објави кандидатите за пратеници за предвремените парламентарни избори. Ова е победничката листа, рече лидерот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Зоран Заев на 21-виот конгрес на партијата, каде се гласаа кандидатските листи. На конгресот во хотелот Александар Палас во Скопје Заев побара од делегатите да дадат поддршка за листите и да покажат дека тој не е сам во оваа борба. Тој на почетокот на својот говор пред делегатите на конгресот рече дека воопшто не било лесно носењето на кандидатските листи. На листите има луѓе од разни региони, места, села, од разни професии, од разни етнички заедници, од секоја пора на општеството во кое живееме, рече лидерот на СДСМ. Поранешниот претседателски кандидат на СДСМ Стево Пендаровски е носител на првата изборна единица, а на листата се најдоа и Рената Дескоска, Дамјан Манчевски, Стефан Богоев, како и Павле Богоевски и Ивана Туфекџиќ. Во втората изборна единица носител е актуелниот министер за внатрешни работи и генерален секретар на СДСМ Оливер Спасовски, а потоа следуваат Фросина Ременски, Мухамед Зекири и Ферид Мухиќ. Во третата изборна единица, покрај носителот Љупчо Николовски, кој е дополнителен заменик министер за земјоделство, се најдоа и Благој Бочварски и Јагода Шахпаска. Претседателот на СДСМ Зоран Заев е на чело на четвртата изборна единица, а зад него се неговите сопартици Хари Локвенец и Катерина Кузмановска. Во петтата изборна единица носител е потпретседателката на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Радмила Шекеринска, која е во друштво со Александар Кирацовски и Томислав Тунтев, а на оваа листа се најде и Ирена Стевковска. Во шестата изборна единица предводник е портпаролот на партијата Петре Шилегов, а на листата се и Ѓулум Серкасапи, како и Благој Четрпевски и Даријан Сотировски. Место на листите добиваат коалициските партнери на СДСМ, припадници на Шарената револуција, како и независни интелектуалци.